Општина Тетово со својот ограничен буџет треба да се насочи кон реализација на квалитетни проекти кои се од интерес на граѓаните. Еден од тие проекти треба да биде решавање на проблемот излевање на фекални води на улица Браќа Симоски, позната како Чапчаково сокаче. Жителите на овој дел од градот со секој дожд се приморани да газат во фекалии, причина нестручна реализација на проектот. Граѓаните во повеќе наврати реагирале до општинските власти, но за жал од таму без конкретно решение за овој проблем, не сваќајќи ја неговата сериозност. За опасноста од излјаните фекални води и заразни болести, не мора да го потсетуваме доктор Сади Беџети, за кој би требало да е свесен. Дали Општина Тетово има изготвено правилна техничка и изведбена документација за решавање на проблемот со излевање на атмосферски и фекални води на улица Браќа Симоски или позната како Чапчаково сокаче? Дали некој води контрола како се изведуваат проектите за кои плаќа Општина Тетово? Наместо Општина Тетово да ги заврши повеќе пати ветените капитални објекти или пак се зафати со решавање на мал милион инфраструктурни проблеми, тие се зафаќаат со мегаломански идеи, изградба на кружните текови кои тешко дека ги исполнуваат потребните прописи, без претходно извршени анализи. Улогата на градоначалникот е до тој степен издигната, што неговата функција веќе треба да се разгледува и од аспект на правилно менаџирање со општинските пари. Сосема е јасно зошто повеќе граѓани работата на Општина Тетово ја оценуваат негативно. Посакуваме градоначалникот да ги замени финансиските приоритети со здравствени. Па така, наместо кружен тек со фонтани кои чини повеќе милиони денари, да се зафати со санирање на состојбата на улица Браќа Симоски во Тетово. Решавањето на овој горлив проблем е од суштинско значење за живењето на жителите од тој дел од градот, а тоа е изградбата на канализациона мрежа и е дел од обврските и надлежностите на Општина Тетово. ВМРО-ДПМНЕ Општински комитет Тетово укажува дека граѓаните од овој дел од градот ќе размислат за кого ќе ја дадат поддршката на следните локални избори. Потсетуваме дека основната функција на локалната самоуправа е сервисирање на основните услуги кон граѓаните и обезбедување на оптимални услови за квалитетен живот. Очекуваме дека градоначалникот сериозно ќе ја прифати оваа критика и ќе го реши проблемот во најбрз можен рок. Основни карактеристики на локалната самоуправа треба да бидат транспарентност, јавност во работата, отвореност, демократичност во носењето на одлуки и, што е најважно, еластичност за брзо, практично и ефикасно да одговори на потребите на локалната заедница. Овие карактеристики ги нема Општина Тетово.